Светот останува на младите е познатата изрека која открива многу вистини. Една од нив е талентот и квалитетот на веќе балкански познатата Тијана Јовик од Кочани, која во повеќе наврати направи успешна афирмација како на музичкото училиште Ристо Јоруков, така и на општината. Последниот успех беше освоеното трето и второ место на меѓународните натпревари по флејта во Белград и Валјево, Република Србија. Иако за само 15 години оваа амбициозна девојка смело ја започна својата кариера и во полетниот почеток ги навезе успесите еден по еден, нејзините амбиции не завршуваат тука. Предизвиците продолжуваат и во следниот период, со цел освојување на врвот, првото место на натпреварите кои се закажани за следниот месец во соседните Србија и Бугарија. Тијана е задоволна од досегашниот успех и ветува сјајна кариера за во иднина. Во конкуренција од 25 учесника на натпреварот во Белград, Давор Ненко, јас сум среќна што успеав да ја земам третата награда. Исто така сум многу задоволна што успеав да ја земам втората награда на натпреварот во Валјево, кој се викаше Тахир Куленовиќ. Следните натпревари се во април, не ја знаеме точната дата. Исто така напорно вежбам дома, па се надевам дека и од таму ќе се вратам со успех. Мултиталентираната флејтистка, љубовта кон флејтата ја гаји уште од 8-годишна возраст, а веќе подолго време работи под менторство на професор Ангелина Катмерова Алекс.